Добро вечер на сите! Можете малко по-близко да седнете да слушате по-добро. Елен? Да, по-намам дори, не толкова не зад. Добре, хайде и наведнем своите глави и се помоля. Господи, пала ти за ова вечер, иако сме во мал број, но знаеме, Господи, дека ти си со нас. Благословени Господи, зборувани Господи, сакаме да го прославиме Твојата ја вечер. Во името на Исус Христос те молиме. Амен. Таа вечер некој ново сватби има. Доста луѓе се вие и сите некој зафатени сватба. Излед некој свир, да. Сакам да ви кажем оти фала на Господ, првиот филм од 40 филмови кои што ќе ги преведува на македонски јазик е веќе готов. И ако даде Господ, ќе бидат на националните телевизии. Бидејќи се работи за доста скапи филмови и сите филмови имат христијански порак. Пораката на филмовите е обраќање на одредени луѓе кои што ги има дадено своите сложанства. Овој филм носи наслов Something to sing about, или нешто за што можам да пеам. Станува збор за едно момче кој што излегува од затвор и не знаеки што да прави на улица, една жена го среќава и му зборува за Исус Христос. И неговиот живот е променен. Денеска започнаваме со нов превод, Последниот лет, исто така игран филмен. Па, ако даде Господ во таа година целта ни е да преведеме некаде околу 20 филмови. Па да видиме како ќе успееме да и со финансиите, и со времето да ги работиме нешто. Вчера бе по Бугарија, имате поздрав од Бугарија. Ако даде Господ, следната година ќе имаме 4 недели кампови во Бугарија. Црквата во Бугарија има купено еден простор кој што треба доста уредување, но веќе 2-3 години веќе се одржуваат кампови таму. И виза не е проблем, амбазадата ги отворува тука. Пушата година ги пушат. Амбазадора тука и Алене. Така да, нема да има никој проблем. Ние продолжуваме со нашето проучување на книгата на Филипјаните. Павле пишува неколку писма од затворот од Рим. Едно од писмото е писмото до Филемон. Второ писмо е писмото до Ефесијаните. Трето писмо од истиот затвор е писмото до Колосијаните. Четврто писмо и пред крајта на својот живот е писмото до второ Тимотеево. Пето писмо кој што апостол Павле го пишува е писмото до Филипјаните. Ги поминавме првата недела, првиот и вториот стих. Третата недела ги работиме третиот до седмиот, четвртата од осмиот до 11-тиот. Денеска ги работиме од 12-тиот до 14-тиот стих. Целта зошто одиме полека е бидејќи не сакаме на брзина да ги поминуваме библиските текстови, туку сакаме систематски да ги разбереме. Што всушност Павле имал на ум, бидејќи секогаш кога Павле нешто зборува, не е сиромашен со идеи. Павле е доста богат со мисли, идеи и теолошките расправи кои што ги води со црквите, сигурно се одкорист и за сите нас ова вечер. Денеска ја започнувам нашето проучување со зборовите кои што Павле ги вели. А сакам да знаете, браќа, ова што се случи со мене ми помогна многу во ширењето на добрата вест. Така што им стана јасно на целата царска стража и на сите други дека сум во окови поради Христос. И дека многумина од браќата во Господа, охрабрени од моите окови, се потикнати уште повеќе и без страх да го проповедаат Божјиот збор. Погледнете, Павле вели, сакам да знаете, браќа, дека мојот затвор. Давид би рекол вака, ако би пишувал писмо, псалмистот. Браќа, сакам да знаете дека моето каменче, што го држи во моите раце, ми даде победа над филистејците.
Гидеон би рекол вака, рогот што го држава во мојата рака, ми даде можност да ние извојуваме победа на непријателите. Мојсе би рекол, стапот што го држа во својата рака, ми даде можност да донесам ослободување на израелскиот народ. А Павле вели, моите окови ми дадоа можност да расширам радостната вест на Евангелието. Знаете, ние како луѓе, секојаш во нашата глава поставуваме две прашања. Првото прашање е, како јас можам да бидам среќен? Второто прашање е, што мене ме чека во иднината? И кога ќе ги споиме овие две прашања, ние би формирале реченица како ова. Јас сакам да бидам среќен во иднината, ако ми се случаат овие или оние нешто. Но кога вака ја поставуваме реченицата, имаме проблем со нашето размислување. Бидејќи многу нешта се случуваат во нашиот живот, и што е темел на нашата среќа? Ако ова и ова ми се случи, јас ќе бидам среќен. Или ако ова и ова ми се случат, јас нема да бидам среќен. А Павле зборува за нешто друго. Или пак ние имаме проблем со размислувањето овде на апостолот Павле, бидејќи многу нешта се имаат случено во животот на апостолот Павле, а сепак оваа посланица е посланица на радост. Што е она што е темел, што донесува до радост во човечкиот живот? Павле, погледнете, само да ви кажам дека, иако го пишува тој оваа писмо од затвор, погледнете за што пишува, четвртиот стих. Постојано и во секоја своја молитва се молам за сите вас со радост. 18-тиот стих Павле вели, но што тогаш, како и да е, на секој начин било дволично или искрено, Христос се проповеда и за тоа се радувам. Павле во 2.17 вели, нема да одам преку сите стихови, но затоа, возлюбени мои, кои што секојаш бевте послушни, не само кога сум меѓу вас, туку уште повеќе кога сум отсутен, градете го своето спасение во страв и трепет, се радувам и ќе се зарадувам за сите вас. Читаме во 3.1. И затоа, браке мои, радувајте се во Господ. 4.4. Павле пак вели, радувајте се секојаш во Господ, и пак ќе кажам, радувајте се. Во животната ситуација во која што се наоѓа апостолот Павле, сепак пишува за радост која што е присутна во неговиот живот, и радост која што тој сака да ја подели со луѓето надвор од неговата затворска келија. Што е тоа што му дава сила да апостолот Павле се движи со радост во својот живот? Е прашањето на кое што сакаме да одговориме. Да можеме да ги сватиме овие текстови, која вели, моите окои ми помогна, јас сум радостен, имам радост. Што е тоа што ќе ни помогне да ја сватиме ведрината во животот на апостол Павле? Првото нешто, Павле бил радостен поради тоа што добивал сила во својот живот. Каде апостол Павле ја добивал силата во својот живот? Евангелието на Исус Христос му ја давала таа сила. Евангелието на Господ Исус Христос. Павле никогаш не знае да застане ниту во еден библиски текст, а да не каже нешто за Евангелието на Господ Исус Христос. Знаете, сите ние имаме страст за нешто. Некој има страст да собере многу пари. Некој има страст да биде мокен. Трет има страст да биде политичар. Четврт има страст да биде коцкар. Петиот има страст да биде пејач. Шестиот има страст да биде добар спортист. А Павле вели, јас имам страст да ја носам по раката на Евангелието и да човечките души еден ден бидаат во небото. Тоа е мојата страст.
Апостол Павле во своите текстови го споменува зборчето Евангелие 72 пати. Во петиот стих зборува од првата глава, вели: поради вашето учество во Евангелието. Во седмиот стих пак вели: ве носам така во утврдувањето и во ширењето на Евангелието. Во 12-тиот стих Павле вели: во ширењето на радосната вест. Во 15-тиот стих Павле вели: го проповедам Христос, го проповедам Евангелието. Во 27-тиот исто така. И запамтете, Павле тоа го пишува од еден римски затвор, од Филипи, се наоѓа во Рим, а пред да оди во Рим, Павле пишува пак писмо кон Рим. И вели: сакам во Рим да го проповедам Евангелието. Сега кога е во Рим, Павле им испраќа назад писмо и им вели: јас сум благодарен што Бог ми даде можност да моите окови можат да го шират Евангелието. Евангелието на Господ Исус Христос може да донесе страст, желба, мок само во оној живот каде што тоа Евангелие има постанато стварност, каде што го има човекот примено Евангелието искрено. За апостолот Павле кога размислуваме, зошто Павле не размислува за некои други нешта, туку размислува за Евангелието? Па можел да размислува за правото, бидејќи бил човек кој што имал завршено правен факултет? Можел да размислува за филозофијата, бидејќи бил филозоф? Можел да размислува за теологијата, бидејќи бил теолог? Ама Павле размислува за Евангелието затоа што бил гонител пред тоа на Евангелието. Павле сакал да го уништи Евангелието, но што е тоа што доведува до него, во неговиот живот до една голема трансформација, да Павле сега зборува за Евангелието? Кога бил правник, бил роб. Кога бил теолог само во еврејската мисла, пак бил роб. Кога бил филозоф, пак бил роб, бидејќи имал прашања, немал одговори. Кога го прогонувал Евангелието, пак бил во робство. Но кога Евангелието направило промена во неговиот живот, на патот кон Дамаск, Павле доживува ослободување. И мотивирано таа слобода, Павле ја носи слободата на Исус Христос, радостата вест дека Бог сака да ги опрости човечките греови. Кога некој ќе те праша, како знаеш дека Евангелието може да промени, како знаеш дека Евангелието има сила? Мојот и твојот одговор треба да биде: ако сме деца Божи, јас знам дека Евангелието има сила поради тоа што јас бев таму кога Евангелието го промени мојот живот. Поради тоа знам дека Евангелието има сила. Поради тоа што Евангелието го промени мојот живот. Јас не слушнав дека некаде во некоја книга се зборува дека Евангелието има променето луѓе човечки животи. Да, јас слушнав, но тоа се случи во мојот живот. Павле вели: нештата кои ми се случија, во 12-тиот стих. Оние нешта кои што му се имаат случено на Павле во неговиот живот се доста драстични. Тој се наоѓа во затвор, многу нешта му се ускратени. Павле имал желба да дојде во Рим, но ако ги читате писмата кои што пред тоа ги испраќа, Павле има желба да дојде во Рим и да го проповеде Евангелието во Рим, да биде слободен човек, да се движи, но знаете што се случи. Павле е патен во Ерусалим, одведен е во Цезареја, тука 2 години останува во затвор, 3 пати е изведен на судење. Конечно, кога сваќа дека нема ништо од судењето, се случува нешто. Павле вели: сакам јас да отидам во Рим, да се појавам пред Цезарот. Павле сега се наоѓа во Рим, но не може да започне црква, бидејќи е во затвор. Секогаш
која ние ќе се најдеме во ситуација во која што се наоѓа апостолот Павле, потребно е да ги изговориме зборовите «Ти благодарам Господи за оваа животна ситуација». Зошто? Затоа што Господ може да ја промени и да ја искористи секоја животна ситуација. Може би некој има проблеми на своето работно место и мисли дека неговото работно место е неговиот затвор. Може би некој има проблеми во бракот. Може би некој има проблеми во некоја друга сфера во животот. И се осекаш дека тоа те лимитира, те ускратува. Но погледни го, Павле се издига над затворскиот проблем, влегува во Божјата присутност и знае дека Бог може да ја искористи секоја животна ситуација. Павле ја изговорил својата животна филозофија кога го напишал писмото до Рим во 8.28, која вели «Се им врви или се им оди на добро на оние кои што го љубаат Господ». Павле не вели само некои нешта. Павле вели и слободата на улица, и слободата во затворот, или затворската казна, се им оди на добро на оние кои што го љубаат својот Господ. Сите нешто. Да ви дадам еден пример. Ако земете два елементи од хемиски состав, натриум и хлорид, едно без друго се отров. Но кога ги испоиш, тогаш тие два елементи донесуваат убавина на храната која што ја јадеш, бидејќи ставаш сол. Така е и со животните ситуации во Господ. Ако човекот успее да се издигне и да дозволи Бог да ги спои животните ситуации, дали е слобода или е затвор, дали е промаше во животот или било што, ако ги ставиш во Божите раце, тоаш Бог тоа ќе го направи за благослов. Не само за тебе, туку и за луѓето околу тебе. Павле, за Павле, Бог имаше план да го проповеде Евангелието, но Бог има план и за твојот и мојот живот. Но знаете, кога ние одиме кај Господ, честопати имаме своји планови, а Бог има негов план. И кога тој ќе започне да го спроведува својот план во нашиот живот, тогаш ние имаме проблем со нашиот план. Некоја се молиме, Господи, нека Твоите планови бидат присутни во мојот живот. А осекаш во својата душа дека сакаш да ги спроведеш своите планови. Немој никогаш да заборавиш дека Бог е оној кој што е режисерот на твојот животен филм. Тој може да отфрлува делчиња и тој може да става нови делчиња во твојот живот. Во 20-тиот стих Павле вели: «Јас сакам да вие знаете». Павле сака да сите сватаат дека затворот не е најстрашното нешто, туку затворот постанува благослов за Евангелието, а не препрека. Замислете, Павле имал свои пријатели, не? Луѓе кои што го сакале, луѓе кои што го посетувале. И сега тие луѓе слушаат дека Павле се наоѓа во затвор. И Павле им пишува на тие луѓе и вели: «Браќа, сакам да знаете дека мојот затвор не е проклет, туку постанува благослов». Во 13-тиот стих вели: «Така што им стана јасно на целата царска стража и на сите други дека су во околи поради Христос». Јас мислам кога Павле доаѓал во Рим, дека Павле влегувал во Рим и си размислувал: «Како јас можам на овие царски дворјани да им кажам за Евангелието на Господ Исус Христос? Како можам да им кажам на војниците? Како можам да им кажам на дворјаните, на Цезарот?» Павле размислува во својата глава, скрира своји планови, може и мисла дека треба да дојде покрај некоја река, како што било тоа случај во Филипи. Може би размислува дека треба да застане на площадот, како што било тоа во Атена.
Павле имал свој план, но секогаш бил спремен да го препознае и Божиот план. И во моментот кога го носаат во затвор и кога доаѓа во затвор, Павле го сваќа, ова е моментот кога Бог го остварува својот план и мојата визија ќе се исполни бидејќи овие луѓе ќе го слушнаат Евангелието. Сега 13-тиот стих вели, а сакам да така што им стана јасно на целата царска стража и на сите други дека су волкови поради Христос. Во тоа време затворениците биле чувани 24 часа. Традицијата на затвореникот во затворот била, значи секој 6 часа имало смена, биле чувани од двајца стражари кои што имале име окови. Едниот стражар ја имал својата рака со окови заврзана раката на затвореникот, другиот стражар исто така, раката му била заврзена со другата рака од затвореникот, и Павле ги има овие двајца луѓе со синџери, и Павле вели овие окови кои што беа со други зборови на рацете на на стражарите им станаа јасни дека се поради Христос. Замислете како овие стражари се чувствувале. Павле не бил ли лесен човек, бидејќи цело време овој пламен што го имал во својот живот сакал да им го пренесе на војниците. Јас можам да си замислам како некои војници кога ќе им завршила смената и кога би постанале верници, би рекле Павле, а би рекле на другите кои што требале да дојдат, ајде оставиме уште една смена. Бидејќи овој човек зборува за една слобода за која што ниту еден друг филозоф во историјата не зборувал. И вели, моите око им постанаа јасни на целата царска стража дека се око и поради Христос. Во Делата на апостолите 28 Павле е опишен како затвореник во домашен затвор. Во тој затвор го чувале војници, бил врзан, но сепак можел да пишува, можел да прима гости и да им зборува на луѓето за Евангелието. За онаа Евангелие кој што има направено револуција во градот Рим. И Рим постанува еден од центрите за Евангелието во минатото. Ако ја читате, ако го читате крајот на писмото на Филипјаните, 4.24, Павле испраќа, 4.22 точно, Павле испраќа поздрав, вели, а сега примете поздрав од овие војници што ме чуваа, бидејќи тие се браќа ваши во Исус Христос и од царските дворјани. Еден 13 зборува и останатите, им постана јасно, вели, на царската стража и на останатите. Кои биле тие останати? Во Делата на апостолите 28, 30 и 31 ни се споменува дека еврејски водачи доаѓале кај Павле и Павле им објаснува за Евангелието. Павловиот затвор постанува најплодоносниот дел од неговата служба. Во оној момент кога Павле мислел дека токму сега е лимитиран, во затворот ја завршува својата служба, тој момент постанува најплодоносниот во неговиот живот. Тоа е и со нас. Ако сме спремни да секогаш се издигнеме над проблемот и да кажеме, Господе, ти можеш да ја употреби секоја моја животна ситуација. Ако Евангелието е твоја страст, тогаш Бог ќе се погрижи и да ја шириш таа страст, таа желба кон другите луѓе. Сега, 14-тиот стих вели, и дека многумина од браката во Господа, охрапрени од моите окови, се потикнати уште повеќе и без страв да го проповедаат Божиот збор. Знаете, повеќето од христијаните во тоа време најверојатно имале страв да го шираат Евангелието. И тие луѓе сега размислуваат, погледнете, Павле е во затвор, има плодоносна служба, а ние сме надвор и молчиме. И мотивирани од животот на апостолот Павле, тие го носаат Евангелието на луѓето околу себе.
еден човек кој што има страст за Евангелието. А страстта за Евангелието се добива во оној момент кога човекот ќе ја искуси силата на Евангелието. Може да ја промени својата животна ситуација и да го промени светот околу себе. Павле од затворот пишува книги: Филемон, Колосијаните, Ефесијаните, Филипијаните, Тимоте, и вели: Божјиот збор не може да биде затворен. Павле е во затвор, неговото тело е затворено, но вели: Божјиот збор не може да биде затворен, бидејќи она Евангелие, оној збор е истиот збор кој што Бог рече нека биде и бидна и го створи светот. Е истиот збор која кажа: Татко, прости им, бидејќи не знаат што прават. Тоа исто и со Јосиф од Библијата во затворот. Јосиф им вели на своите браќа: Браќа, вие мислете за зло, но Бог го искористи затворот, моето робство, за спасение на илјадници луѓе. Што е со тебе? Што е со мен? Дали ти во својот живот се осекаш како во некој затвор? Сузана Весли била многу ограничена, бидејќи имала 19 деца. Може би се чувствувала како во затвор. Толку многу должности кон своите деца. 19. Но две од незините деца кои имаат променето светот, Джон Весли и Чарлз Весли. Джон Буњан од затворот пишува една книга, Патот на христијанинот, и од својата затворска келија го променува светот. Кој е твојот затвор? Промени го во место каде што Бог ќе пребива. Дозволи му на Господе ја покаже својата сила. Да ги искористи твоите таленти. Погледнете, интересно, Бог никогаш во светот не употребил луѓе кои што биле мокни и имале многу нешто. Бог секогаш ги употребил оние луѓе кои што немаат ништо, ги користил нивните таленти и ги употребил. Сега го проучуваме Давид на нашите библиски проучувања. Јосиф и Саул. Интересно е кога луѓето немаат ништо, Бог ги употребува. Кога ќе добијат нешто, Бог започнува да престанува да ги употребува. Тоа е случајот со Саул. Макс Луката во својата книга Аплауз од небото, еве еден извадок, пишува вака: Јас имам се што ми е потребно да бидам радостен, вели Роберт. Чудно, јас реков. Неговите раце се згрчени, неговите нозе се некорисни. Тој не може да оди, ниту да се храни, ниту да си ги измие забите, ниту да си ги промени долните, ниту да си ја промени долната облека. Неговиот глас звучи како расипан касетофон кој завива. Неговата болест го спречува да вози кола, да вози велосипед. Но неговата болест не го спречи да заврши средна школа и да заврши факултет, да дипломира на латински јазик. Неговата болест не го спречи да предава на факултетот и да биде свеучилишен професор, да оди на 5 мисиски патувања. Робертовата болест не го спречи да биде мисионер во Португал 1972 година, отиде во Лисбон сам, изнајми хотелска соба и започна да учи португалски. Газдата на хотелот го хранел, бидејќи не можел да јаде. Имал учител по португалски.
тогаш отишел во паркот, каде што раздавал брошури за Исус, во 6 години довел 70 луѓе кај Исус Христос. Една од тие личности постанува и неговата жена по име Роза. Неодамна, вели Макс, неодамна го слушна Пробер како проповеда. Видов како во колица го качуваат на платформата. Го видов како му ставаат Библија во скутот и како неговите згрчени раце ги свртуваат страниците на Библијата. Но видов и како луѓето во публиката си ги бришаат солзите. Роберт можеше да побара да биде сожалуван. Но не. Тој избра да биде радосен и каже: «Јас имам се што ми е потребно да се радувам на живот». Што е со тебе? Дали ти можеш да кажеш: «Јас имам се што ми е доволно и ми дава можност да бидам радостен на животот?» Павловиот затвор постанува сила која го променува целиот свет. Бог сака да го направи тоа и во твојот живот и со тебе. Кога сум слаб, Библијата вели: «Јас сум јак». Господе, дојдохме до крајот на овие три стиха, 12, 13, 14. Господе, помогни ни да оваа животна лекција биде присутна во нашиот живот на секое место, каде и да сме. Господе, благослови не, употреби не, онака како што е Твојата волја. Во името на Исус Христос те молим. Амен. Дојдовме до крајот. Вечера немаме песни, но со ова добра нот се гледаме следната недела.